Подготвителните работи за изградбата на експресниот пат Штип-Кочани влегуваат во поинтензивна фаза. По започнувањето на испитувањето на структурата на почвата каде што ќе поминува делницата, Јавното претпријатие за државни патишта организира јавна расправа по нацрт извештајот за стратегиската оценка врз животната средина од проектот. Расправата е закажана за среда во 12 часот, а нејзин домаќин ќе биде Општина Чешиново-Облешево. Во вторник е планирано во дневниот печат да биде објавен јавен повик за настанот, а на официјалната веб страница на јавното претпријатие ќе бидат објавени документите со податоци од стратегиската оценка. Засегнатите општини Штип, Карбинци, Чешиново, Облешево и Кочани должни се дадениот документ за нацрт извештајот за изградба на експресниот пат Штип-Кочани и јавниот повик да го објават и на своите веб страници, односно на огласните табли, како и во локалните весници и медиуми. Со тоа подобро ќе го информираат локалното население за настанот, за местото и времето на одржување на истиот, за да можат заинтересираните субјекти да земат активно учество. Со предлог проектот, сегашниот магистрален пат ќе остане за употреба, а новиот експресен треба да се гради на нова локација, односно од Три чешми преку атарот на селата Жиганци, Соколарци, Спанчево, Бање и Тракање, со поврзување кај влезот во зоната лесна индустрија. Новиот експресен пат ќе биде со должина од околу 27 километри и треба да овозможи брзина на движење на возилата до 100 километри на час.